Вака изгледаше Скопска Црна Гора во 2000-та година, но денеска изгледа вака. Неконтролираната сеча на шумата, според универзитетскиот професор Александар Трендафилов, е една од главните причини за многуте жртви од поплавата која се случи на 6 август. Освен уништувањето на планината, недостатокот на канализација и системот за евакуација се смета дека се главните фактори за загубените човечки животи. Трендафилов истакна дека и во регионот имало поголеми врнежи во споредба со Скопје, но имало помалку жртви. 1986 година се случува поплавен бран во епицентарот на Неготино. Доминантно се таму лозови насади, почвата не е подготвена да ги абсорбира врнежите, имаме максимално невреме, уште по-страшно од ова што ни се случи овде. Мисто немаше човечки жртви. Зошто? Затоа што Неготино има регулација, корито, димензионирана на 100 годишна вода, не можеше корито да ги прифати тие води. Водите беа многу поголеми од тоа што може да го прифати корито. Ама улиците, лево и десно од регулацијата, се трансформираа во корито. Имаше многу штета, материјална, загрозени објекти, куќи однесени, возила, трактори, камиони и така натаму во Варда. Ама немаше човечки жртви. Зошто? Што имаше евакуационен систем. Универзитетскиот професор вели дека за поплавата во Стајковци и Синглич виновна е и обиколницата која според него во овој случај се претворила во брана и предизвикала поголем притисок на водата. Значи имаме прво обешумен слив, прва причина, второ има обиколнец брана, бариера. Имаме силна депресија, кај што нема водите каде одат. И ако не беше ако не била обиколницата, како брана, може, ке немахме толку жртви. Луѓето ке се спасеа. Односно, ќе го гледа како доаѓа бранот, постепено. Овде што се случува? Има зарување, се формира езеро, брана. И одеднаш, према Стајковци, оди поплавен бран со голема висина. И тоа е причината за многуте жртви. Луѓето не можеле да реагираат, да сакал. Градоначалникот на Скопје Коце Трајановски денеска рече дека не е експерт и не може да каже дали имало пропусти и грешки при изградбата на обиколницата. Но сепак градоначалникот на Општина Газибова Тони Трајковски вели дека по изградбата на обиколницата повторно се интервенирало и било формирано вештачко езеро каде се акумулира водата која се слева од планините. Едното претприятие, што ги управува државните патишта, направи едно мало мини езерце. Тоа се гледа до самата Клучка. Има еден канал, тоа е во делот на Клучката кај Стајковци. Има еден канал кој што ја прифаќа водата од планинскиот дел, оди под автопатот и со бетониран канал се насочува кон тоа мини езерце. Но тоа е факт дека таа оваа количина сега на вода не можеше да ја прифати. И сообраќајниот инженер Георги Тодоров истакна дека атмосферската канализација на автопатот требало да има поголем капацитет. Голем пропуст е што во трупот на автопатот, бидејќи обиколката е изградена во тип на автопат, не е вградена атмосферска канализација со огромен капацитет. Се сеќавам дека од градежниот факултет предлага, него направи, се слагам со колегата што рече дека ние идеме се на тоа поевтино да поминеме, наша сиромашна држава и знаете сиромашно дупло плаќа. Се смета дека токму на магистралата Скопје-Куманово кај обиколницата во близина на Стајковци настрадале најголем број на луѓе. Универзитетскиот професор Александар Трендафилов вели дека алармот уште одамна бил вклучен за можни поплави во Скопје поради лошата географска положба на градот. Тој додава дека повеќето речни корита се претвориле во депонии кои не се чистат. Како пример ја наведе реката Серава. Каналот на оваа река е изграден со цел да се избегне поплава како онаа во Сингилич. Серава ги акумулира водите на трите реки кои извираат од Скопска Црна Гора, а ноќта на поплавата била преполна со вода, но за среќа не се излеала. Водата на трите реки преку каналот завршува во Вардар. Каналот денеска можеше да се види дека е полн со отпад. Еден заштитен канал како тој на реката Серава недостасува над селата Стајковци, Церешево, Страченци и Раштак. И ова се смета како една од главните причини за големите штети од поплавата.